Имаше еден човек со мантел. Тој ли пукаше? Не знам. Каков беше? Беше висок, со бел мантил, а времето беше топло. Имаше и очила. Какви беа очилата? За сонце. Што направи потоа? Ги извади очилата. Тогаш не бил со очила. Потоа не знам дали ги стави. Имаше ли мустаки, брада? Долги и дебели мустаки, вака. Не си видела дали ги извади или не очилата, а си ја видела дебелината на мустаките. Имаш право, но мислам дека имаше мустаки. Колку беше далеку од тебе до човекот? О, два пати повеќе од должината на станот. Каква беше бојата на косата? Не беше руса. Пепеласта или црна, нешто слично. Беше синкава. Долга ли беше или кратка? Беше висок. Косата, сестро, те прашувам дали беше долга косата. Виде ли некој друг? Не, не, само него. Сите го нацртаа како што го пишуваше. Погледни дали личи на човекот. Не, носам очилата, ама да видам оддалеку. Сигурна жена. Е, сад тешко дека опиша нешто. Овој ли е, сестро? Не знам точно, но тој. Да го нацртавте и мантилот, подобро ќе беше.